Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една спортска тема која се одвива во овој период, а тоа е Хокеј Чемпионшип, во малку послабо дивизија, односно послабо издание, кое се одржува во Бугарија и Киргистан, а покрај нив учествуваат уште и Белгија, Босна и Херцеговина, Тајланд и Тајван. Се игра во систем две групи од по четири репрезентации и потоа елиминација, осмина, четврт, полуфинале и финале. Пренос има на телевизии само од овие држави, но она што е најважно да се каже дека во овие држави хокејот како спорт напредува и во иднина за очекување дека тие ќе станат и светски сили, ќе учествуваат на континенталните првенства, па и во ЕСПА и ЗОИ. За разлика од нас, кои ние уште авар немаме да формираме хокеј репрезентација, да имаме дома првенство и куп, пренос на наша телевизија на наш јазик и слично. Јас тоа го кажав уште на почетокот кога правев анализа за спорт. Знам дека сум премногу назад со објавувањата, но не можам да престасам. Затоа некои ќе бидат и со задоцнување објавувани. Да продолжиме да навиваме за секој, за нашите спортисти. Ставајте лајкови, коментари, споделувања. Следете ме, до нареден пат. Поздрав!